На 15! Ако порано за една работа да свршиш во Македонија требаше да поминеш 14, 15, а можеби и 20 шалтери, по препорака на Европската Унија, денеска цело тоа го правиме на едно место. Значи, на еден шалтер не 14, 100 работи може да ти свршат. Тоа беше еден од условите за да можеме што порано да станеме земја кандидат за влез во Европа. И право да ви кажам, немате појма какво задоволство е и какво чувство е, како се осеќате кога застанете на шалтер и сите сакат да ви свршат работа. Всушност, проследите го овоа мое искуство сега. Добар ден. Абе, дај бе, сакото ми е до... Ало, дај, немојте да галамите, бе, шо е ова, бе? Вие немате основна култура, бе. Батка, Бог ја да да ти чува. Завршам работа. Ја имам работено 15 години по шалтери. Само ја можам да ти завршам работа. Колега, ајде бе, молим те, ако Чекај малце, гледај дека сакам да завршам работа. Ајде, гони се. 40 работи ќе Абе, шетај. Господине, извинете, поздрав од еден мој комшија. А, не, такви работи не. Батка, абе, Ване, Ване ми е комшија. Роднини сте биле. О, Вацо братучед ми е. Слушај, кажи му друг пат да ги витка флашите у хартија, како ќе го изнесам сега во сит, ќе мислат земам мито, еве. Шо ви е на вас? Шо, доста ве, сузбе, ќе убијам сите, бе. Што правите, бе? Е, бе, дечко, па ти каде су, бе? Што преку, бе, ти? Сузбе, ќе убијам сите, бе, ти. Што ме гледаш, бе? Зашто, бе? Доста со вакви луѓе, вака ли, бе? Дечко, немој се ти преку ред, остави го човекот таму сега. Како да сега дојде, оди му се буташ тука. Ај малку, молим те. Ја зашто сум тука од сабајле чекам, господине, ја сакам да му завршам работа на човекот. Па немојте да бидете така. Ако мислиш да завршиш работа, па дечко, немојте. Ало. О, ево на шалтер. Како не ќе го пуштам преку ред оваа работа? Абе, за твое министерство нема проблем, бе. Како се вика човекот? Немај гале, а па еднаш ли си ми свршил ти работа да му има мајката? Добро де, сега тоа беше у бившиот повеќе шалтерски систем, али нема, бе, немај гале, ајде, ајде, ајде. Кој е Ѓорѓе од Министерство за труд и социјална политика? Ја. Ајде, дојди тука, пушти го човекот да ми сврши работа. Е, бе, па преку врски ви става, па немојте, бе, вака. Ајде, без многу збори, ајде. Па не е за зборењето. Ја ти кажам. Жена тука што не си, дома си жена. Следеќи. Мислам де е убаво и ја имав дома. Ја и други клиенти. Е, господине, ја у еден сат све ќе ти завршам работа, мислам. Нема све шмокљани. Така, бе, дечки, бе. Еден шалтер, желби рој, еден шалтер. Е, што ни требаше ова? Што си бевме фино као господа порано? Што ни требаше и да се за у Европа да аплицира? Си аплициравме фино лепо као господа за у Африка и со предиспозиции и со све. О, види што ме направивте, господине. Што те направи? К15!